Општина Карпош продолжува со реконструкција на фасадите на сите згради кои што се постари од 1980 година. Конкретно овде се наоѓаме на улицата Јури Гагарин, каде што се реконструирани овие две стампени згради. Претходно беше реконструирана на зградата на Братфордска 1, која што има уште задниот дел да се доврши. Во исто време продолжуваме кон овие десеткатници кои што се наоѓаат на Јури Гагарин 53, каде што вршиме санација на постоечката фасада, и Јури Гагарин 70. Целиот трошок што го прави општината за реконструкција на овие фасади е некаде околу 26,5 милиони денари, или отприлика 450.000 евра е потрошено заради овие термички фасади, прво разобувување на општината, но во исто време зголемување на енергетската ефикасност на овие згради. Со тоа, со Јури Гагарин 70 завршуваме, значи, левата страна на Теодосиј Голаганов, кога гледаме према Ѓорче Петров, и ќе се префрлиме на десната страна, значи, ќе отпочнеме со реконструкција на фасадите на руските згради после студентскиот дом Гоце Делчев, од десната страна, значи, на улицата Адолф Циборовски, сите тие руски згради, четири руски згради ќе биде реконструирана нивната фасада и потоа се префрламе на улицата Партизанска. На конкретна локација овде каде што сме пред зградите 47 и 49 на улица Јули Гагарин, правевме атмосферска канализација. Треба да извршиме асфалтирање на улицата Јури Гагарин и на паркинзите. Требаше тоа да биде изработено со остатокот од средствата кои што останаа од улицата Манапо, финансирана од Светска банка, меѓутоа, еве, сѐ уште ги чекаме средствата од Светска банка. Доколку не ги добиеме, тогаш ќе пристапиме сами, ќе извршиме реконструкција на овие паркинзи и улицата Јури Гагарин, која што се наоѓа позади зградата 49, и тоа значи завршуваме комплетно со разобувување на овој дел од општината.